Синоќ во библиотеката Искра во Кочани беше промовирана книгата «Везот на животот» од авторката Ана Дедова. Книга во која авторката пишува за животот, љубовта и чувствата. Рецензент на незиното најново дело беше Виолета Сековска, дипломиран библиотекар и автор на повеќе книги која со љубов зборуваше за делото на Ана Дедова. За Ана Дедова си имаме запознаено пред 3-4 години. Ана е како човек прекрасна. Поради тоа и одбрав за да ја бидам рецензент. Инаку секому што пишува, тешко дека можеме да бидеме рецензенти, затоа што не секој што пишува уме и да напише поезија. Ана е една од редките кои што тоа уме да го направи. Ја почитувам како хуманитарец, како жена, како македонка, која што, ете, пишува на свој мајчин јазик. Што да кажам за книгата на Ана, освен се од убаво по убаво. Затоа што книгата на Ана во овој хаос што денес се наоѓаме, целото човештво, не само Македонија, Ана одбрала да пишува за љубов. Се знае дека зборовите, не само македонски, општо зборовите, логосите, тоа што може да го уништи човекот, зборот да го уништи. Не може ни едно оружје во светот. Зборовите умеат да љубат, да милуваат. А ако дел од себе не се откорне и да се стави на листот хартија, како што тоа умее да го направи Ана, тогаш бадијала ние зборуваме дека некој е поет. Оваа промоција е дел од програмата за одбележување на месецот на книгата кој библиотеката Искра од Кочани со промоции на книги, литературни читања со ученици и разни културни настани успешно го реализира.